Ова се настаните на денот. Пуштена во употреба обновената брана Слатино. Агенцијата за храна и ветеринарство со засилени вонредни контроли во туристичките центри. Започна изградбата на репродуктивниот центар за елени на Галичица. Бич филм фестивал повтор пат во Охрид. Со дневникот започнуваме повременската прогноза. Следува ТВМ Метео. Зора ви донесува Метео на ТВМ. Денес во Охрид имавме сончево и потопло време со пораст на дневната температура на 27 степени Целзиусови. Во текот на ноќта, четврто кон петок, претежно ведро и свежо време. И во петок над североисточна Европа ќе продолжи нестабилното време со врнежи од дожд кои што ќе бидат проследени со засилен ветер. Локални врнежи од дожд се очекуваат и во централните предели како и на Балканскиот полуостров. Во останатите предели од Европа, претежно сончево и релативно топло време со појава на локална облачност. На Балканскиот полуостров утре ќе преовладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Локално во северните и во јужните предели со локални врнежи од дожд. Максималните дневни температури ќе достигнат до 27, односно до 33 степени. Во Македонија во петок по свежото утро во текот на денот ќе превладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Во попладневните часови во западните, северозападните и крајните источни предели со услови за локални врнежи од дожд и грмотевици. Утринските температури од 8 до 18 степени, додека пак максималните дневни ќе достигнат до 25, односно до 35 степени. Во Охрид во петок ќе преовладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Во попладневните часови со услови за локални врнежи од дожд. Утринската температура од 12 степени, додека пак дневната ќе достигне до 28 степени. Во сабота и недела претежно сончево и многу потопло време со температура до 29, односно до 30 степени. Во понеделник претежно сончево време со појава на локална облачност и температура до 31 степен. Гледавте Метео во соработка со Зора. Бако, 6 години во Охрид. Вашите омилени зрнести јаткасти производи, сушено овошје и здрава храна. До сега можевте да ги најдете во нашата продавница на самиот влез во Охридската чаршија, а од сега, само неколку метри подолу. Отварањето е овој викенд. Бако, не само што ги прави нештата на вистински начин, туку ги прави вистинските нешта. Бако, вкус што не се заборава. Италијански квалитет, разновидни и динамични, внесуваат свежина во просторот. Флорин плочки во Кармен Бау Центар. Ја ослободуваат вашата креативност за да им дадат облик во вашите простории со гаранцијата Made in Florim. Површини со камени плочи од порцелан, дизајнирани да ја завршат секоја домашна средина врз основа на вашиот стил и вашата личност. Кармен Бау Центар, улица Железничка број 3, 046-258-285. Викенд акција во Миса Маркети. Хепи влажни марамици, 3 парчиња 79 денари. Милка сладолетна стапче, 6 парчиња 129 денари. Елефант переци 70 грама 22 денари. Јафа сок од портокал 2 литри 69 денари.
Пазарете со Мирак, ваши Миса Маркети. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ телевизија. Во Слатино, општина Деберца, пуштена во употреба браната која беше реконструирана во рамки на програмата на Европската унија за санација на штети од поплави. Со 1,2 милиони евра, Европската унија помогна да се намали потенцијалниот ризик од поплави и да се зголеми отпорот кон идните поплавувања. Таа ги поддржа и услугите за наводнување што браната ги обезбедува за локалното население. Пуштена во употреба браната на Слатинско езеро во општина Деберца. Овој хидрографски објект е реконструиран со средства од Европската унија и е во склоп на програмата на Европската унија за санација на штети од поплави. Зоран Ногачевски, градоначалник на општина Деберца, им се заблагодари на представниците на делегацијата на Европската унија, бидејќи оваа помош не само што ќе им помогне на граѓаните да ги надминат последиците од поплавите, туку овој хидрографски објект ќе го трансформираат и во потенцијална туристичка дестинација. Хидрографскиот објект Слатинско езеро е од посебно и витално значење за општина Деберца, бидејќи се работи за еден воден ресурс кој што има потенцијал во иднина да биде искористен како атрактивна туристичка дестинација. Општина Деберца во тие рамки изработува и во теке со изработка на урбанистички план со кој се предвидува се планираат внесување на неколку туристички содржини и исто така во наредниот период ќе започнеме со одредени конкретни активности, односно преку Швајцарската агенција за развој и соработка се обезбедени финансиски средства за изграда на пешачка патека и внесување на неколку туристички содржини на Слатинското езеро. За целосно решавање на проблемот на овој хидрографски објект потребно да се изврши и чистење на дното на акумулацијата за да преку мраморечката река езерото повторно го врати сјајот кој го имаше, а со тоа да се врати и населението околу него, додаде градоначалникот Ногачевски. Евроамбасадорот во земјава Самуел Жбогар објасни дека помошта од ЕУ е наменета за приоритетните потреби на општините и помогна да се реконструира транспортната и водната инфраструктура во најпогодените области во согласно со принципот за одржливост, повторно изгради подобро. This was one of the dams that... Како што кажа градоначалникот, ова е една од браните која што беше одбрана за да се реконструира. Потрошени беа 1,2 милиони евра и не е само реконструирана, туку е изградена на подобар начин, како што и самото мото на UNDP, build back better, односно подобро да го изградиме, одново подобро да го изградиме. И за да биде оваа брана се поотпорна на идните опасности кои што може да ни ги приреди природата. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Трајан Димковски истакна дека со реконструкцијата постигната е структурна стабилност на браната и отпорност од надојдени води, со што се намалува ризикот од поплави. Санацијата на објектот исто така ќе овозможи на време на достапност на водата за наводнување на земјоделските површини. Со програмата на UNDP беа опфатени две компоненти, транспортна и водостопанска. Конкретно, изградени и санирани се мостови, слечишта и локални патишта. Додека со водостопанската компонента беше опфатена санацијата на пет брани, и тоа браните Мавровица во Свети Николе, браната Липа Неготинско, браната на Дренска река кај Демиркапија, браната Слатино, општина Деберца и браната кај Прилеп. Министерот Димковски објасни дека за да се обезбеди правилно функционирање на браната и да се зголеми контролата на поплавите, софтверот за моделирање на оптимизацијата е развиен и предаден на операторот на браната. Инспекцијските служби на Агенцијата за храна и ветеринарство од 5 до 11 јули спровеле вонредни инспекцијски контроли кај операторите со храна во туристичките центри Охрид, Струга и Дојран. Како небезбедни, поништени се приближно 218 килограми храна, најголем дел месо и подготовки од месо и јајца.
Целта на контролите спроведени во хотелите, рестораните, пицериите, сладкарниците, сендвичарите, кафебаровите, маркетите и другите објекти е спречување на појава на евентуални труење и инфекции од храна, кои лесно можат да се случат како последица на високите температури и изголемената фреквенција на потрошувачи во екот на туристичката сезона. Агенцијата за храна и ветеринарство во екот на туристичката сезона со засилени инспекции во хотелите, рестораните, пицериите, сладкарниците, бурекджилниците, пекарниците, сендвичарите, кебапчилниците, кафебаровите, маркетите и други објекти со цел спречување на евентуални труења и инфекции од храна. Во трите туристички центри Охрид, Струга и Дојран, инспекцијските служби на агенцијата спровеле вкупно 128 контроли, при што кај 61 оператор со храна констатирале недоволна хигиена во објектите, неправилно декларирање на храната, нередовно вршење на задолжителните здравствено-хигиенски прегледи на вработените, неуредно и нередовно водење на записите согласно пропишаните процедури за добра производствена и добра хигиенска пракса. Како небезбедни поништени се приближно 218 килограми храна, најголем дел месо и подготовки од месо и јајца. За отстранување на констатираните недоследности, инспекцијските служби на Агенцијата за храна и ветеринарство донесле 20 решенија и една забрана. Изречени се и 50 инспекцијски мерки, едукација на операторите и 6 парични казни. Покрај во туристичките центри, агенцијата спроведува зајакнати контроли и во местата каде се одржуваат манифестации на отворено и каде се подготвува и послужува храна. Од почетокот на годинава, заклучно со мај, инспекцијските служби на АХВ спроведува вкупно 28.926 контроли во внатрешниот промет и 33.198 контроли на пратки од увоз. Како небезбедни, во овој временски период уништени се 137 тони храна, најголемиот дел од животинско потекло. Пред најавеното зголемување на температурите од Агенцијата за храна и ветеринарство апелираат до граѓаните да ги почитуваат препораките за консумирање на безбедна храна во услови на високи температури, кога и ризикот од нејзино расипување е поголем. Храна да купуваат од одобрени и регистрирани објекти кои ги имаат имплементирано безбедносните системи, а како потрошувачи да внимаваат на означувањето на производите, на тоа каде и како истите се чуваат. Агенцијата потенцира особено да се внимава на хигиената и во домакинствата при подготовка на храната, нејзиното чување на соодветна температура, одвојувањето на сировото од сготвеното, како и користење на исправна вода и свежи намирници за подготовка на храната. Во екот на главната туристичка сезона очекувано зголемена обемот на работа на туристичката инспекција од Обштинскиот инспекторат. Покрај контролата на туристичките објекти, редовно се контролираат и туристичките водичи кои водат организирани групи гости. Во најголем број контролите покажуваат почитување на законот за туристичка дејност, а само во еден случај е изречена глоба на неовластен туристички водич од странство, информираат од локалната самоуправа. Оттаму ги подсетуваат вработените во хотелите и другите туристички капацитети да им укажат на гостите дека треба да користат лиценцирани туристички водичи за обиколка на археолошките локалитети и другите знаменитости. Започна изградбата на репродуктивниот центар за елени на Галичица. Проектот вреден 340.000 евра, дел од програмата на Европската унија подобрување на управувањето со заштитените подрачја вредна 4,3 милиони евра, која ја спроведува програмата за развој на Обединетите нации UNDP во партнерство со Министерството за животна средина и просторно планирање. Во Националниот парк Галичица почна изградбата на репродуктивниот центар за елени. Центарот со големина од 100 хектари ќе биде дом на 30 елени, 24 женки и 6 мажјаци, а ќе биде опремен со модерна инфраструктура, карантин, хранилишта, поилишта, солишта и наблюдувачници. Проектот вреден 340.000 евра е дел од програмата на Европската унија подобрување на управувањето со заштитените подрачја вредна 4,3 милиони евра, која ја спроведува програмата за развој на Обединетите нации во партнерство со Министерството за животна средина и просторно планирање. Националниот парк Галичица во рамки на проектот спроведува и активности за подобрување на управувањето со планинските тревести и екосистеми со цел нивно зачувување и запирање на процесот на сукцесија. Охридени пријавиле до Управата за јавни приходи за неиздавање фискални сметки во ресторани на место каде се продавале билети на настан.
Од почетокот на мерката поврат на 15% од пресметаниот ДДВ, граѓаните може да ги пријавуваат неиздавањето или издавањето невалидни фискални сметки на бројот 198, информираат од управата. Управата за јавни приходи информира за неправилностите кои што од почетокот на мерката поврат на 15% од пресметаниот ДДВ, граѓаните може да ги пријавуваат на бројот 198. Од 1. јули 2019 година најзабележителни се пријавите за неиздавање на фискални сметки, како и за сметки кои што граѓаните не можат да ги скенираат. Најголем дел од пријавите се однесуваат на ресторани, маркети, мини-маркети, колониални продавници, фризерски студија и друго. Некои правни лица се пријавувани и по повеќепати, а има и општини за кои граѓани тврдат дека речиси ниту едно правно лице не издава фискални сметки. На телефонскиот број 198 најмногу пријави од граѓани има за неиздавање на фискална сметка или издавање невалидна сметка во продавници за храна, фризерски студија, механичарски сервис, кафе барови и други. Најголем дел од пријавите се за објекти во Скопје. Граѓаните ја известили управата за јавни приходи за нерегуларности во општина Охрид. Фискална сметка не им била издадена во ресторан и на место каде се продавале билети за настан. Бледи фискални сметки со нечитлив баркод забележали и граѓаните од Битола, Куманово и од повеќе делови од Скопје, зашто пријавиле на бројот 198. Се почести се јавувањата за купување на производи од продавници кои што своите производи ги нудат и преку интернет, најчесто облека, зашто на граѓаните нарачаниот производ им се доставува без да им биде издадена фискална сметка. Мерката поврат на 15% од пресметаниот ДДВ е од корист и на граѓаните и на државата. Оваа мерка значително ќе помогне и во намалувањето на сивата економија. Согласно пријавите и по службена должност, управата за јавни приходи ќе спроведе интензивни контроли со цел проверка и утврдување на фактичката состојба на терен. Три дена Бич Филм Фестивал по втор пат во Охрид. На плажата Оревчи и на бродот Галеб ќе бидат паралелно прикажувани 7 долгометражни и 20 краткометражни филмови. Повеќето филмови ќе бидат за прв пат проектирани во земјава. Филмскиот фестивал ќе биде пропратен со работилници за филмска критика, панел дискусии и концерти. Од 18. до 21. јули во Охрид ќе се одржува Бич Фестивал. Љубителите на европскиот филм ќе можат да ги проследат проекциите на две локации, на плажата Оревче и на бродот Галеб, информира Томе Станковски од организацијата на Бич Фестивал. Фестивалот има надпреварувачки карактер и ќе се доделува наградата Голем Бран за најдобар долгометражен и краткометражен филм, подвлекува Станковски. Имаме покрај тие две награди, имаме и новитет, кое што е награда за најдобро актерско стварување. Наградата ќе го носи името на неодамна починатиот професор Стефан Сидовски Сидо, тој како еден голем професор во Македонија, исто така како голем влюбеник во филмската уметност и актер аматер, одлучивме да го испочитуваме неговиот лик и дело со оваа награда. На фестивалското случување ќе бидат прикажани 7 долгометражни и 20 краткометражни филмови. Повеќето од нив ќе бидат за прв пат проектирани во земјава. Филмскиот фестивал ќе биде пропратен со концерти, работилници за филмска критика и панел дискусии. Жената е жена е една од панел дискусиите. Хрватската актерка Јудита Франковиќ Брдар е член на жирито, која ќе избира најдобар долгометражен филм. Таа воедно проговори за застапеноста на жените во филмските улоги. На том сум путу увек борила да играм различите некакве женски ликови. На полето на актерството се борев да играм различни женски ликови. Во последно време имав среќа да ги добијам. Но има многу статистички показатели од направени истражувања во Хрватска, колку има помалку женски улоги застапени во филмовите, и таа статистика е поразителна. На второто издание на Бич Фестивал ќе бидат прикажани долгометражните филмови од европската продукција «Ангелско лице», «Гулап», «Ние», «Луз», «Алекси». На специјална проекција ќе биде прикажан филмот «Господ постои, името е Петрунија». Во жири комисијата за избор на најдобар долгометражен филм се актерите Никола Ристановски, Јудита Франковиќ Брдар и Джон Крейн. Седмиот фестивалски ден на програмата на фестивалот Охридско лето традиционално посветен на Европската унија. Вечерва со почеток во 21 часот во црквата Света Софија ќе се одржи концерт на финскиот пианист Оли Мустонен. Музичко-сценската програма на фестивалот Охридско лето продолжува со балетската представа Либер Танго, која ќе ја изведе Националната опера и балет на Република Северна Македонија на сцената на Долни Сарај во 22 часот.
Во рамките на традиционалната вечер на Европската унија, што секоја година се одржува на Охридско лето, вечерва во Црквата Света Софија ќе се одржи концерт на финскиот пианист Оли Мустонен. Овој голем уметник, виртуоз на пијано, во светот е познат по неговите врвни интерпретации на пијаното, додека пак во родната Финска е многу ценет како композитор. Мустонен исто така е ангажиран и како диригент на фестивалскиот оркестар во Хелсинки, кој самиот го основал. Како инструменталист е особено активен на концертните подиуми во Европа и Австралија, а композиторот Родион Щедрин му го посветува концертот за пијано и оркестар број 5. На камерната сцена соработува со виолончелистите Стивен Исерлис и Даниел Милер Шот, особено за изведбите на авторските дела. Неговата прва симфонија Тури е порачка на филхармонијата од Хелсинки, а веднаш по премиерата на делото во 2012 година, оркестарот бара од Мустонен да напише уште едно симфониско дело. Музичко-сценската програма на фестивалот Охридско лето продолжува со балетската представа Либер Танго, што ќе изведе Националната опера и балет на Република Северна Македонија на сцената на Долни Сарај. Либер Танго на музика од Астор Пијацола е представа која го покажува создавањето и патот на тангото, уличен танц што го достигнува пиедесталот на светската сцена. Танго или танцот на страста, желбата, љубомората, љубовта, привлекувањето. На почетокот на минатиот век во Аргентина често има прилив на емигранти од Европа, а најмногу од нив биле италијанци и шпанци. Аргентина е новата ветена земја, земја што им давала надеж на сиромашните италијанци и емигранти кои во почетокот на 20-тиот век тргнале да бараат подобар живот. Ова приказна ни го покажува патот на италијанското семејство Пијацола. Ке настапат Александра Мијалкова во улогата на мајката на Пијацола, Васил Чичијашвили како татко на композиторот, Марија Кичевска-Шокаровска која игра улогата на танго танчерката Марија Ниевес, Игор Велјановски како танго танчер, Саша Евтимова која ќе одигра улогата на првата жена на Пијацола и Наташа Јосифовска како последната жена на композиторот. Кореограф на представата е италијанката Сабрина Боско, режисер и либертист Наташа Поплавска, сценограф и костимограф е Александар Ношпал. Владата на последната седница ги задолжи сите органи на државната управа на своите интернет страници да објават линкови од објавените годишни планови за јавни набавки. Владата оваа постапка за транспарентност на јавните набавки ја препорачува и на единиците на локалната самоуправа. Владата на последната седница ги задолжи сите органи на државната управа на своите интернет страници или ако немаат своја на интернет страната на институцијата по чие што надлежност работат, да објават линкови од објавените годишни планови за јавни набавки, огласите за јавни набавки, известувањата за склучен договор, исклучените договори и известување за реализиран договор за 2019-та преку автоматско преземање на податоците од електронскиот систем за јавни набавки и истото да го вршат континуирано. Владата на Република Северна Македонија ги задолжи сите органи на Државната управа согласно утврдените достигнувања во заложбата 3.2, можност за објавување на основните информации за јавните набавки на интернет страните на институциите, договорни органи во јавните набавки, во рокот 30 дена од усвојување на информацијата на своите интернет страни или ако немаат своја на интернет страната на институцијата по чие што надлежност работат, да објават линкови од објавените годишни планови за јавни набавки и нивните измени и дополнувања. Огласите за јавни набавки, известувањето за склучен договор, исклучените договори и известувањето за реализиран договор за 2019-та преку автоматско преземање на податоците од електронскиот систем за јавни набавки и истото да го вршат континуирано како што овие документи се објавуваат во електронскиот систем за јавни набавки, се вели во соопштението од владината прес-служба. Владата оваа постапка за транспарентност на јавните набавки им ја препорачува и на единиците на локалната самоуправа. Следуваат вестите од светот. 23 лица загинале, а десетици се повредени во пожар што избувнал во студио за анимација во јапонскиот град Кјото. Постои сомнение дека уште 18 лица се заробени во огнената стихија која зафатила трикатната зграда. Градските власти соопштиле дека 10 лица од повредените се во критична состојба поради изгореници.
Локалните медиуми објавија дека пожарот најверојатно е подметнат од 41 годишен маж кој утрово упаднал во студиото, го испрскал со бензин и потоа го запалил, и осомничениот е меѓу повредените. За сега не е позната неговата поврзаност со компанијата. Локален медиум соопштил дека тој не бил поранешен вработен во студиото и според изјавите на очевидци извикувал умрете пред да ја запали зградата. Полицијата го истражува случајот за подметнување на пожарот. Утрово поради дојава за бомба во авион на белградскиот аеродром Никола Тесла се евакуирани 130 патници и 5 членови на екипажот. Авионот бил на германската компанија Луфтханза и требало да лета кон Франкфурт, пренесуваат српските медиуми. Во авионот се наоѓала младата женска кошаркарска репрезентација на Србија. Од аеродромот Никола Тесла објавиле дека во утринските часови по дојавата за опасност сите служби на аеродромот се активирале и биле превземени сите мерки за заштита, евакуација и безбедност. Полицијата го прегледала авионот, се работи на откривање на идентитетот на лицето кое пријавило на аеродромот за можна бомба во авионот. Инаку, вчера на аеродромите во Подгорица и Тиват исто било пријавено дека е поставена бомба. Камбоджа им го враќа назад ѓубрето на Америка и Канада. 83 контейнери со 1600 тони пластичен отпад биле пронајдени на пристаниште во југозападниот дел на Сихануквил во Камбоджа. Тие биле означени како производи за рециклирање без ознака дека содржат пластичен отпад. Државниот секретар и портпарол на Министерството за животна средина изјавил дека Камбоджа не е канта за отпадоци и дека владата остро се противи на секој обид за увоз на пластичен отпад. Со ова Камбоджа се приклучи кон групата азиски земји кои одлучија да ги враќаат назад пратките со пластичен отпад што им ги спраќаат западните компании. Увозот на отпад доведе до создавање на илегална индустрија за преработка на пластика. Во Малезија минатата година властите затвориле 148 нелиценцирани фабрики за рециклажа, кои со токсичните испарувања и контаминација на водата ја загадуваат животната средина. Почитувани гледачи, ова е се што подготвивме за првото издание на Дневникот. Ви благодарам што не следевте. Пријатно.